Убава девојка или симпатично момче, ве додаваат на Facebook или Instagram и најпрвин почнуваат неврзан муабет, а потоа се префрлаат на политики на македонско-бугарските односи. Започнуваат да ви праќаат линкови и текстови кои според нив докажуваат дека македонците и бугарите се еден народ. Прават се да ве убедат во тоа. Ова е само една од стратегиите на лажните профили на социјалните мрежи, кои во последно време ги има се повеќе. Освен преку директни пораки, тие бугарската вистина за македонското потекло е ширати преку безброј коментари. Речи си не постои објава на мајнстрим медиумите, под која тие не пишуваат како Македонија не постои, како македонците се измислена нација и слично. И бројот на странци кои шират бугарска пропаганда е се поголем, а нивните постови најчесто се спонзорирани за да допра до повеќе луѓе. Само една од нив е така наречената Фондација Македонија, која не крие дека троши пари за промоција на своите објави. За 28 дена допревме до 155.000 луѓе во Македонија. Следниот месец ќе стигнеме до 400.000, пишува на Facebook Виктор Стојанов, председател на Фондација Македонија. Ова здружение, меѓу другото, добива финансирање од бугарската влада. Тие на социјалните мрежи често објавуваат провоцирачки постови кон Македонија и македонците. Еден од нив е и географската карта, каде се избришани границите меѓу двете држави, а Македонија е представена како бугарска територија. «Ќе бидеме пак едно. За тоа работиме, за тоа живееме, за тоа се трудиме», се вели во објавата. Како и за многу други потези, за овие на Фондација Македонија, повторно молк од македонските власти. На многу пати досега поставените прашање дали ќе реагираат, како по обичај одговор, никогаш нема.